Овој месец завршува имплементацијата на проектот eHealth Македонија подобрување на пристапот до социјални услуги преку дигитализација и вмрежување, кој што се имплементираше во општините Прилеп, Кривогаштан и Долнени Градско, Велес и Чашка, а чија цел е подобрување на социјалните услуги за маргинализираните групи. Проектот се реализира со поддршка на Австриското министерство за социјални работи, мрежата на Лагови, Лак Агролидер и Лак Вардар Леадер. Се со цел да има возможност на луѓето во социјален ризик во нашето општество пристап до информација и остварување на нивните права и со тоа да дадеме придонес во создавање на едно поинклузивно и поправедно општество. Во рамки на проектот во соработка со Центарот за социјална работа од Прилеп, се отворија и две подарачни канцеларии во Кривогаштан и Долнени. Се создадоа мобилни тимови кои што одеа и во најоддалечените населени места. А се креираше и eHealth платформата, преку која граѓаните можат да се информираат за своите права, услугите кои што ги дава Центарот, како и за мерки од националните програми за вработување. Се надева дека ќе се обезбедат средства и за понатамошно функционирање на овие подарачни канцеларии. Се надевам дека проектот ќе продолжи и понатамо и после 30 септември, затоа што на насушна потреба е информирањето на граѓаните кои права услуги им следуваат. Центарот за социјална работа е отворена институција, но не секогаш можете да допрете до најоддалечените рурални особено средини, затоа што ние само на територијата на Општина Прилеп имаме преку 35 рурални средини, ако ги земи Општината Долнени и Кривогаштани, тогаш зборуваме за некоја бројка на над 100-150 рурални средини кои треба како центар да ги обслужувате. Се направија многу иновативни пристапи, како етаблирање на онлайн платформата преку која се обезбедува информации како да се пристапи до системот за социјална заштита, како да се има пристап до правата и услугите, но и етаблирање на мобилните тимови на социјални работници, кои што одеа директно до луѓето да се информираат за нивните реални потреби и да ги информираат каде може да ги добијат различните услуги во регионот. Мрежата на Лагови и Лак Агролидер ќе продолжат и понатаму да овозможуваат советодавна и информативна поддршка за жителите од руралните средини и се надеваат на поголема поддршка и од општините и од бизнис заедницата, за да се даде поголем придонес за социјална правда во нашето општество.